Познато е дека од прилика на секои десетина години Ферари представува нов модел чија улога е да биде знаменосец на флотата. Традицијата што ја започна F40 сега ја продолжи новиот F80 кој истовремено прекина една друга традиција. Место V12 ќе има само V6 мотор. И тоа мал од 3 литри, но затоа моќен бидејќи со помош на двата турбокомпресора развива 900 конски сили. За да биде во духот на времето, се погрижија трите електромотори кои додаваат уште 300 коњи. Сетата ергела е способна за забрзување до 100 на час за 2,15, до 200 за 5,75 секунди и за максимална брзина од 350 км на час. Ако и покрај тоа некој се сомнева во спортскиот дух на F80, треба да знае дека не постои чисто електричен режим на возење, туку само хибриден, перформансен и максимален. Каросеријата е монокок од јаглеродни влакна со алуминиумски подрамки зацврснати со титаниумски завртки. Има две седишта, но со возачкото е повеќе за украс и пополнување на просторот отколку за употреба. Ослонувањето е активно, исто и аеродинамиката која при 250 км на час генерира притисок од 1000 кг. Изгледот нема да го дискутираме, ниту пак цената од 3,6 милиони евра. Ќе бидат направени точно 799 времероци, за кои се зборува дека сите ќе се резервирани.